Денес во Битола ќе разговараме за она што не очекува во следниот период до едни од најважните избори во историјата на Република Македонија, оние на 11 декември. До 11 декември ќе ги слушате политичарите, на 11 декември ќе го слушнеме гласот на народот. И ние сме сигурни дека на 11 декември народот ќе си го каже своето, дека ќе застане во одбрана на Уставот на Република Македонија, на унитарноста на нашата држава, без да даде можност на било кој политичар да ја редефинира или да се подкосурува со националните интереси на Република Македонија, а за сметка на доаѓањето на власт или некакви лични амбиции. Истовремено сметаме дека оваа изборна кампања треба да биде на едно од највисоките нивоа, демократска, отворена, фер, транспарентна, со почитување на сите политички соперници. Но она што сакаме да го кажеме е дека овој пат нема да допуштиме било кој да даде било какви изговори за бегање од изборите или за наоѓање изговори за непризнавање на изборниот резултат. Бидејќи се работи за Македонија, за нашиот државен интерес и се работи за потребите на граѓаните кои што сакаат инвестиции, нови проекти, патишта, образование, а не сакаат шпионирање, калкуланство и тргување со националните интереси. Тоа е пораката на ВМРО-ДПМНЕ во Битола и од Битола за цела пета изборна единица.